После апдейтот што го направи Инстаграм каде што ги спои видеата во еден тап Рилс и додаде темплети во Рилс, еве што се случува. Ако видеото е поставено од компјутер, во десктоп верзијата на Инстаграм тоа го има само во табот Видеос. Ако видеото е поставено од телефон, тоа е лоцирано само во Рилс. Дополнително во дел Видеос, во десктоп верзијата ги има оние видео кои што предходно сте ги поставувале на вашиот Инстаграм профил. Ме интересираше дали ако видеото кое што е поставено преку десктоп компјутер или лаптоп ако е со кратка минутажа и дополнително е вертикално, тоест во 9:16 формат, во која категорија ќе го постави дали во Рилс или пак во Видеос. Го направив тоа мини експеримент. Видеото си е лоцирано во категоријата Видеос. Пробав и со останатите формати и тие се сместуваат во Видеос. Забележав дека на видеата подолги од 90 секунди, ја нема опцијата Save to Camera Roll. Заклучок. Сите видеа во апликацијата се лоцирани во Reels, а во десктоп верзијата тие се одвоени, во Видеос се она што поставено од компјутер, а во Reels се она што е поставено преку телефон.